14-годишната виолинистка Бисера Кировска со маестралниот концерт, одржан денес во Средното музичко училиште во Тетово, приреди вистинско уживање за присутните. Кировска се претстави со добро избрана музичка програма, а публиката можеше одблиску да се увери во нејзиниот талент, наградувајќи ја со заслужени аплаузи. Се претставам со композицијата Вивалди „Лето“, ќе свирам песна Зографски за соло виолина и ќе свирам од композиторот Астор Пиацола, „Вуелва сур“ композиција. Исто така ќе свирам цел триптих од кој што го напиша мојот татко Љубиша Кировски, првин за виола, гајда, кавал, зурла, но бидејќи јас многу сакав да го свирам, ми го направи за соло виолина во скордатура. Кировска, како што истакнува пред нашата камера, виолина започнала да свири уште од 6-годишна возраст, заедно со нејзиниот татко Љубиша Кировски, кој потекнува од Тетово. Почнав да свирам виолина на 6-годишна возраст. Уште од мала, кога го слушав татко ми како свиреше, многу сакав да го свирам инструментот виолина, како мала го нарекував линка. Младата виолинистка има учествувано на бројни музички натпревари, од каде има понесено многу награди.